Темата корупција која е клучна во нашата земја. Искрено кажано, не можам веќе да трошам енергија на вакви расправи и бидејќи потрошивме 30 години во истата дискусија кој е крив, кој е прав, кој поќе украл, а вистината е дека сите краделе. 30 години тотален грабеж на земјата, на народот, намерно систематско осиромашување на македонскиот народ, намерно систематско оставање неписмен на нашиот народ, за да може да биде лесно управуван. Има една максима која вика остави го народот гладен, за да размислува на екзистенцијата, а не на политиката и на власта. Така да оваа корупција нас не ја уништи и националната гордост и државноста, и редно е да ја кажеме вистината. Од 1990 година, како независно се земам, не дека претходно нема ово корупција, него еве 1991 година. До денес. Корупцијата е директно врзана со највисоките ешалони на власт. Почувајќи пред се од премиерите. Не постои корупцијски скандал или можност за злоупотреба на сериозни финансиски средства, а за тоа да не знае одреден премиер, кој да бил тој. Премиерите знаете дека не стана небогатите луѓе во земјава, па и во Европа, со имоти во Монте Карло, со имоти на секаде ни светот. Грција. А Грција и чуда, а нашиот народ остана, стануваат од ден по ден се посиромашен и посиромашен. За ние да го решиме проблемот со корупцијата, прво треба да го решиме системот кој генерира корупција. Во Македонија политичкиот систем, односно системот за извршување на буџет, законот за извршување на буџет, директно субвенционира, генерира, создава корупција. Тие